Пет пластични бараки киосци што се наоѓаат зад Зелениот пазар во Тетово се целосно изгорени во пожарот што избувна вчера попладне околу 17 часот. Три од бараките биле празни, а две во функција. По пријавата од граѓани, Тетовската противпожарна единица веднаш интервенирала и го изгаснала пожарот. Од наша страна одма е излезено на лице место, стигнато брзо и пуштени са три противпожарни линии што ги употребуваме ми за гасење на пожарите и 12 пожарникари. Значи, на време стигнато, пожарот више е ставен под контрола, локализиран и можем да кажем дека е скроз ликвидиран. Но што треба да се, овдека да се рече, беше на интервенцијата, постоеше опасност од плинските боци, бидејќи тие се дуќани што употребуваат и плински боци. Од наша страна се извадени 13 парчиња, пола беа од тие плински боци полни, пола беа празни, постоеше опасност да доаѓа до некоја експлозија, но извадени се за среќа наша. Во пожарот е повреден еден од сопствениците на бараките, откако се обидел да го изгасне огнот во еден од објектите. Веднаш бил префрлен во Тетовската болница, каде му е укажана лекарска помош. Првично, материјалната штета се проценува на околу 30.000 евра, а причините за избувнување на огнот сѐ уште се непознати. Увидот кој започна вчера продолжува и денеска, пошто ќе се знаат и причините за несреќата.